Со воспоставување и испорака на услугата помош и нега во домот со поддршка на проектот за подобрување на социјалните услуги финансиран од Светска банка, а веќе од 1 август официјално потпишавме управен договор со Министерството за труд и социјална политика, за да може во иднина да се овозможи одржливост на ваков на оваа услуга и нормално континуирано да се работи на подобрување на квалитетот, веќе тоа и проширување на опсегот и на корисниците и вклучување на што повеќе лица како негователи во овој сектор на економија на грижа. Каде сме Македонија во поглед на европските искуства, што треба да се прави? Опфатот како треба да се? Па јас можам да кажам дека како држава имаме направено голем исчекор во делот на воспоставување на социјални услуги и со тоа што ова услуга во нашата држава е целосно бесплатна, веќе се издвојуваме на ниво на Европа, каде што секаде корисниците на ова услуга имаат и своја финансиско учество. Кај нас со социјалната реформа од 2019 година и сите програми и фокуси ставени на Министерството и на владата во делот на социјалната заштита и воспоставувањето на социјални услуги се насочени на вистина ова услуга и останатите социјални услуги да се достапни за сите граѓани кои што имаат потреба и да се бесплатни. Можам да кажам со тоа што користиме еден интегративен модел споредбено со другите модели на социјални услуги што ги користат на страна, дека некако забележуваме дури позитивни придобивки споредбено со други земји кои што имаат ваков сличен тип на услуги, заради тоа што во некои земји се користи поделна систем, односно не еден неговател да обезбедува помош и поддршка за основни и за инструментални, а кај на свакиот интегриран систем, вклучувањето на институциите и самите општини, индивидуалниот план за работа со корисникот, дава многу позначајни резултати, воедно освен грижата за поддршката за независно живење, обезбедува и психосоцијална поддршка, односно повеќе поврзаност помеѓу негователот и со тоа подобрување на самото ментално здравје на корисникот. Сега држава конкретно земи држава, што значи тоа одржливост? Склучувањето на управен договор со Министерството за труд и социјална политика укажува на тоа дека Министерството понатаму ги презема финансиските импликации, да оваа услуга веќе стане дел од системот за социјална заштита и услуги на ниво на држава и понатаму се обезбедува одржливост со самото финансирање од страна на Министерството. Планирање во буџетот за секоја наредна година и нормално континуирано работење на квалитет и следливост колку оваа услуга е значајна, колку може да се прошири, колка би било офатот на поголем број на корисници, како тоа би било војнина, значи дека не е како проект завршува и завршува услугата, дека граѓаните на вистина ќе имаат достапност и војнина на ваков тип на услуга. Значи во други општини се овие три? Да. Значи во рамките на проектот на Светска банка за воспоставување и испорака на услугата помош и нега во домот беа вклучени многу општини и сите општини веќе склучени имаат договор со Министерството за труд и социјална политика и понатаму продолжуваат да испорачуваат ова услуга со поддршка на Министерството. Колку се опфатени луѓе во цела држава на овој начин? Еве овде се 210, а во општо сега, откако презема? Целосно под Министерство, само за оваа услуга или за сите? За оваа услуга. Се точна бројка, јас нема, можам ориентација. Значи, во наша, кај нас, како давател на услугата помош и нега во домот, вклучени се 58 негователи кои испорачуваат услугата за над 210 корисници, меѓутоа на ниво на држава имаме вклученост на над 1000 негователи, само во услугата помош и нега во домот, што значи дека опфатот на корисници е далеко голем. Следејќи ги предизвиците и потребите на граѓаните, особено на старите лица и лицата со намалена функционална способност, веќе како давател на услуга работиме и на проширување на обсегот на услуги што ќе го даваме. Така да во наредниот период, еве гордост ми е да кажам, дека добивме поддршка од Австријското Министерство за социјална политика, здравство, неги и заштита на потрошувачи и започнуваме да пилотираме на нова услуга, се вика медицинска сестра во заедницата, каде што ќе се потрудиме на лицата со намален функционален капацитет, меѓутоа и на оние лица кои што имаат потреба да им обезбедиме и пристап до здравствена заштита. Тоа што значи? Медицинска сестра ќе оди во семејствата така? Да, тоа значи дека имаме мобилни тимови со медицински сестри, дека во рамките на проектот со финансиска поддршка од проектот ќе се обезбеди дополнителна опрема за водомономите и на лицата им би им обезбедиле и медицинска грижа, воедно физиотерапија, психотерапија, ќе имаме дополнително вработување на професионален кадар од овој тип и наредните две години ќе работиме на воспоставување на следење на бенефитите и придобивките што ги носи оваа услуга, со надеж дека понатаму и оваа услуга ќе стане достапна преку релевантните институции во нашата држава.
Добро. Услугата помош и нега во домот почна со реформите во Законот за социјална заштита некаде во 2019 година и во 2023 година некаде од 1.8. почна да се имплементира на трите општини Прилеп, Долнен и Кривогаштан. Во моментот ние како центар имаме некаде или обслужуваме околу 230 корисници на ниво на трите општини. За жал, сега имаме барања некаде околу 90 до 100 кои што чекаат да се најди негувател повеќе за да може да му се пружи услугата. Со подпишувањето на управниот договор, тоа значи дека обврските на Светска банка веќе завршија. Благодарност до Министерството и до Министерот што ја препознаја потребата на локално ниво, давање на оваа социјална услуга во домот на корисниците. Улогата на центарот е на еден начин мерењето на задоволството на корисниците и ги следиме постојано во соработка со провајдерот, во нашиот случај Центар за развој и едукација Прилеп. Сакам да ви кажам дека јас се надевам дека во иднина услугата ќе продолжи и дека овде не запираме. Дури во соработка повторно со провајдерот, имаме надеж дека може би има потреба за проширување на услугата за поголем број на негуватели за трите општини. Пак уште еднаш ќе ви изразам голема благодарност до Министерството за ова што ја презеде улогата, за да имаме одржлива услуга на локално ниво. Представи се, директоре. Зоран Малковски, дипломиран социјален работник, вршител на должност директор во ЈЕЛ Меѓуопштински центар за социјална работа Прилеп. Моето име е Драгана Јосифовска, координатор на услугата помош и нега за стари лица во дом, во Центар за развој и едукација Прилеп. Целта на услугата е да се обезбеди професионална и квалитетна помош и поддршка од страна на обучени сертифицирани негователи, се со цел корисниците да се способат за да станат да живеат во својот дом и да водат независен живот во заедницата. Во моментов ние располагаме со 58 негователи кои работат на територијата на три општини, општина Прилеп, Долнен и Кривогаштан. Во моментов имаме околу 210 корисници. Исто така можам да кажам дека оваа услуга во моментов носи голем придобивки како за корисниците, така и за семејствата на корисниците, исто така и за општеството во целина. Што, какви услуги? Нудиме помош и поддршка на старите лица, односно на лицата кои се со намален функционален капацитет, односно на оние кои не можат да се грижат сами за себе во однос на исполнување на нивните основни инструментални активности, како помош при лична хигиена, бањање, хранење, мобилност во домот, пресовлекување, облекување, менување на памперси, пелени, физиолошка потреба и слично, инструментални потреби, одржување на домакинството, перење, сушење, пеглење и одржување на облеката, мобилност во домот, носење на лекар, доделување соодветна медицинска терапија и слично. Какво е интересот тебе? Дали услуги, дали има интерес да се проширува и има ли барање во други семејства? Вака, во моментов услугата е доста развиена, можам да кажам дека има голема листа на чекање која во моментов чека, но се уште млади за да се прошируваме. Колку имате на листа на чекање? Отприлика околу 70 барања кои се на листа на чекање и кои прв услужен во моментов гледаме како одреден корисник се исклучува да го надополнуваме понатаму. И добротворни дела, така да мислам дека оваа социјална услуга би требало да се проширува и да бидеме осигурани. Колку луѓе ги сакате? Јас моментално се грижам за две лица, двете лица се со во возрастни години, стари лица, а едната од кои едната ми е со намален капацитет, физички капацитет. И јас сум во урбана средина. Значи, Горан, ти ни кажеш за колку лица се грижиш, кои се услугите кои што ги даваш, колку време си во проектот вклучен и дали би продолжил еве како давател на услуги од овој тип, бидејќи ја рековме дека проектот продолжи. Горан Спирковски, неговател во општина Прилеп, вклучен во проектот помош и нега на стари и болни лица, кои трае веќе еве година дена. Моментално јас имам четворица корисници, кои во зависност од нивната здравствена состојба, во текот на денот имаат одредено од страна на
Министерството за труд и социјала, тоест нашата установа тука социјални работи, одредени имаат онолку часови за кои мора да ги посетуваме во зависност од нивната здравствена состојба. Мојата работа во текот на денот се состои од основни инструментални работи со кои секој корисник должни сте да водиме грижа за нивната лична хигиена, која вклучува капење, преслекување и други работи. Во делот на инструменталните работи мора да обучени сте преку посета на курсот кој го обавиме пред започнување на проектот, да се мери притисок, да се мери температура доколку има потреба и други работи. Исто така помагаме при земање на терапија во зависност од нивните потреби кои ги имаат. Нормално тука вклучено е и пазарењето во делот на потребите нивни кои ги имаат секојдневни, земање, купување на нивната медицинска терапија од аптеките, посетување заедно со корисниците на кај нивните матични доктори, доколку има потреба исто носење на истите корисници во болницата. Така да секојдневно имаме доволно обврски со тие корисници и мислам дека овај проект треба и во иднина да продолжи, се со цел да му се помогне на тие стари болни лица, за да може да му се поедноставни и полесни животот. Колку часа се задржувате? Ви бараат ли на поплата? Вака, јас кај моите корисници имам четворица, кај троица од тие корисници одам секојдневно. Еден корисник кој е со потешка здравствена состојба, кај него се задржувам 4 часа, кај другите двајца корисници по 2 сати во текот на денот. Верувајте, од разговорите со корисниците, тие се задоволни од нашата услуга која му ја пружаме, меѓутоа мислам дека е недоволна. Така да нивните барања се уште да секој неговател да се задржи што повеќе кај нив, меѓутоа нашите обврски и бројот на корисници тоа не ни го дозволува за сега. Се надам дека во иднина, ако се прошири ова дејност, овај проект ако продолжи понатак, и дека ќе можат тие корисници да добиваат и повеќе часовна грижа и нега во текот на денот. Јас се викам Маргарита Стевановска-Петреска, ангажирана сум во проектов, сега моментално социјална услуга која носи придобивка за сите и за млади и за стари, значи повеќе од година дена. Имам навистина еден куп обврски и навистина во ова време не е едноставно и лесно да се извршува баш оваа услуга. Навистина треба да си подготвен и психички и физички за да одговориш на барањата на лицата. Имаме значи основни инструменти, ментални дејности. Во основните, значи, спаѓаат да му дадеме терапија, да ги однесиме на лекар, да ги избањаме, да му ги подготвиме нивните јадења. Навистина имаме, значи, поголем број на обврски. Можеме да му спружиме психолошка состојба, значи, на повисоко ниво и поддршка, се со цел за да бидат тие сигурни и безбедни во нивниот дом, да не се чувствуваат како отфрлени едноставно. Значи, нашата морална и психолошка поддршка е таја која што не движи да одиме понатаму. Навистина, не е така едноставно, лесно да се оди секој ден и да се црта една прекрасна насмевка на